Осигурениците и осигурителните компании лани склучија над 1,71 милиони договори за осигурување вредни над 10,5 милиарди денари. Најпопуларно меѓу сите неживотни осигурувања останува приватното здравствено осигурување, кое 3 години поред има најголем раст на продажба. Од сите доброволни класи и понатаму најмногу се вложува во осигурување имот. Најголемо учество во вкупната продажба и минатата година има задолжителното осигурување од автомобилска одговорност. Од сите 11 компании за неживотно осигурување, дури 10 друштва лани бележаа раст на приходите од продажба на осигурителни полиси.